Со велосипеди низ Источна Македонија за промоција на алтернативниот туризам. Ова е Майкл Крамер, член на Европскиот парламент. Со својот велосипед дојде дури од Берлин да ги промовира македонските убавини. Вели, зимјава има потенцијал, недостасува само меѓународна промоција. Возењето велосипед е добро и здраво. Се надевам дека наредната година кога ќе дојдам, оваа патека низ Источна Македонија ќе биде доволно промовирана и посетена од други странски туристи. И Македонија стана дел од патеката на железната завеса. Велосипедска патека што минува низ 20 европски земји. Кај со Делчево, преку Берово и Струмица, па се до бугарска страна кај Новосело. Шанса за промоција на велосипедскиот туризам. Ова е најбрзо растечкиот сегмент во туризмот во западните земји. Ние се обидуваме нешто сега почетнички да направиме, но многу треба да се работи за тоа да се дојде на едно одредено ниво. Нема доволно информации, нема доволно пропаганден материјал кој што би бил достапен до страниците за да може да дојдат. Близу Пехчево се наоѓа село Спиково, иако не постојат цврсти докази. Тука се верува дека Методи ја напишал глаголицата. На неколку километри од тука се наоѓаат и Спиковските водопади, вкупно 9. Легендата вели дека тука се капеле римски војници. Кога возите низ овој регион, близу Струмица, ќе наидете и на Колешинските водопади. Скриен во шумите на Беласица, ова е водопадот во Колешино. Висок, речиси 20 на метри, со чиста вода во која живеат речните ракови. Заедно со Смоларските водопади, ова е најголемата атракција во струмичкиот регион. Токму ваквите места треба да бидат основа за развој на алтернативниот туризам во Македонија. Интензивни посети, значи на Колешинскиот водопад се случуваат од 2005 година наваму, каде што посетата на туристи е зголемена негде за повеќе од 100%. Македонија има што да понуди: велосипедски, вински, планински туризам за кој странските туристи плаќаат, но сите се согласни дека не се доволно промовирани. Пари за тоа недостасуваат, но затоа донациите од странските амбасади и здруженија иницираат потребата за негова промоција.